Европратеничката и претседател на групата Пријатели на Македонија во Европскиот парламент Маријана Петир изрази загриженост поради случувањата на седницата на Државната изборна комисија, каде според неа се прават обиди да се промени волјата на мнозинството граѓани, изразена на фер и слободни демократски избори. Хрватската политичарка во изјава за МИА рече дека овој притисок врз Државната изборна комисија е крајно загрижувачки и не е прифатлив, и дека опозицијата доби сѐ што бараше и сега треба да се почитува победата на ВМРО-ДПМНЕ на изборите. Овој притисок врз ДИК е крајно загрижувачки и не е прифатлив. Имавме двегодишен период на политичка криза, бидејќи опозицијата не ја прифаќаше својата улога во демократското општество дадена за нив во демократски изборен процес од страна на македонскиот народ, по одржувањето на долгоочекуваните предвремени избори, кои се случија по барање на опозицијата. Сега се соочуваме со истата ситуација одново, неприфаќање на изборните резултати. Јас сум загрижена и ги повикувам сите релевантни актери да ги почитуваат изборните резултати и довербата и улогата која им беше дадена од страна на македонскиот народ, вели европратеничката Петир. Според Петир, Македонија имала многу успешен изборен ден, како и фер, демократски и мирни избори, без никакви забележани нерегуларности, што е забележано и од страна на ОПСЕ ОДИХР, а го потврди и Европската Унија. Официјален Брисел очекува формирање на стабилна и силна влада, која што треба да донесе програма за реформи и враќање на Македонија на евроатлантскиот пат.